Во барањето за пензија кое што се доставува до фондот за пензиско инвалидско осигурување, треба да се наведе дека стажот кој што е остварен во странство, дека постои стаж кој што е остварен во странство, за да може потоа фондот по службена должност да стапи во контакт со надлежната институција во односната држава за ова барање да биде исполнето.